Претставници од регионалниот изборен штаб на ВМРО-ДПМНЕ Тетово ги посетија членовите на Унијата на млади сили кои реализираа еколошка акција во паркот во Ајдучкото маало. Во рамките на денешните активности го посетија и музеот на Тетовскиот крај. Изненадена сум уште од многу други работи, на позитивната клима и на очекувањето сега на 13-ти да се даде целосна поддршка за нашиот претседател Ѓорѓе Иванов, бидејќи има можност да видат за каков човек се работи, човек кој вреди, човек кој е носител на државноста на нашата држава, човек кој покажа како се штити државата, како се работи за држава, како треба да биде еден државник. И имаме една средба работна овде со УМС, Унија на млади сили на нашата партија, го чистиме паркот Ајдучко маало, омилено место на младите, и сметам дека даваат голем допринос, затоа што секој катче од оваа наша татковина треба да биде чисто, еколошки и здраво, а младите тоа најдобро треба да го знаат и да го практикуваат одржувањето на овие паркови. Понатаму продолжуваме со музеот, ќе го посетиме музеот на НОП. Ние ги чествуваме сите нивни празници и сум горда што присуствувам на сите нивни манифестации, знаменитости, одбележување на празници. Ја имаме и нивната поддршка, тие знаат како се гради држава, сега ни треба и нивниот глас за да можеме да продолжиме понатаму. Попладнево кандидатите за пратеници од шестата изборна единица беа на средби со фудбалерите и планинарите од Љуботен, со здравствените работници и членовите на Македонско-хрватското друштво од Тетово.